Екипата на Струмица ја прекина победничката серија на Шкендија од три победи по ред, откако на последниот натпревар од четвртото коло на првата машка одбојкарска лига на Македонија забележа победа од максимални 3:0. Тетовци до овој натпревар имаа три максимални победи, но немаа сили да му се спротивстават на актуелниот освојувач на двојната круна. Одбојкарите на Струмица сосема заслужено победија со 25:18, 25:21 и 25:17 по сетови. После комплетирањето на четвртото коло на лидерската позиција останува Борец со 10 бодови, еден повеќе од Струмица, која има одиграно и натпревар помалку поради непарниот број на екипи оваа сезона во првата машка одбојкарска лига. Шкендија е на третата позиција со ист број на бодови како и Струмица, но тетовци имаат послаб сет количник. Следното петто коло на програмата е престојниот викенд, а најголемо внимание привлекува градското дерби помеѓу екипите на Шкендија и Универзитет Тетово. Третата тетовска екипа во оваа конкуренција, Лирија, ќе гостува кај екипата на Весна Пробиштип.